Добро вечер во програмата на студио Буревестник, продукциско студио кое работи од 12 мај наваму. Наскоро ќе имаме и онлайн радио програма. Ќе го имате линкот и достап и до таа станица. За вечерва ви подготвив во втората емисија од втората сезона на емисијата со Лесно Буревестник. Ви подготив една тема за робството на текстилните работнички во Македонија, кое се провлекува заедно со самостојноста, значи не е тема од вчера, само е тема која како зафаќа светската економска криза, која овде секогаш била локална и актуелна криза, значи криза од која никогаш не сме ни излезени од како сме самостојни, како зафаќа се поголем и поголем обем после војната во Украина, така засилува и економската криза која ја зафаќа и текстилната индустрија. Вечерва прва тема ми е случајот Окитекс. Имав обраќања од вработени таму кои работат во невозможни работни услови, нередко се малтретирани, а потоа имам и гостинка. Окитекс Скопје, текстилна фирма со традиција и реноме, јури кон бездната. Ми пиша долгогодишен вработен во оваа некогаш успешна фирма, од скоро избркан од работа од таму. Во неговиот допис до мене вели: во 2006 година Окитекс беше на врвот во Македонија во конкуренција на текстилни фирми. Работевме со полна парија во пријатна работна атмосфера. Бевме насмејани, радосни и весели, одевме на работа и од работа во Окитекс. Бевме сложни во исполнување на работните задачи. Директорот Владо и директорката Виолета Арсовска ја водеа фирмата без грешка. Без нив Окитекс не можеше да се замисли. А газдата ретко или воопшто не го гледавме. Може би еднаш или два пати годишно се појавуваше, постојано беше во странство. Работеа 10 линии во 3 погони со 540 постојано вработени. Сега не знам дали во Окитекс ги има половина на број од таа некогашна постојана бројка на остручени и обучени текстилни работници. За нашата работа и напорите кои ги вложувавме, бевме и платени, и вреднувани, и ценети. Производниот процес во Окитекс, заедно со нас го раководеше техничкиот директор Васил Јовановски. Немаше ниту една грешка и промашување. За него немаше нерешлив проблем во производството, немаше застој. Со овие тројца директори, на секој крај на година славевме успех, правевме прослави, дневно знаевме и по 1000 парчиња да исфрлиме готов производ. Во атмосфера на која, во која немаше тортура, немаше мобинг, немаше притисок врз нас, никој не ни се закануваше со откази, немаше брутално избркани од работа. Ама се појави нов директор од Словенија, Душан Гомбоц, и тргнаа проблемите. Како да беше дојден да произведува пропаст, ја растори прво работната атмосфера, внесе страв кај вработените, ги растори сите производни линии, проба милион разни комбинации за кои и самиот гледаше дека водат во пропаст, дека нема напредок. Луѓето видоа што се случува и еден по еден почнаа да си заминуваат. Ретко кој трпи тортура на долг рок, секој нормален бара подобро. Прво секој бара добра атмосфера за работа, а после прашува колку е платата. Гомбоц прво не нападна сите нас поединечно како личности, како безвредни, прво тргна со навреди и омалажувања и со нерезонски откази, со некаков план да даде некаков пример, сите да не покори и да не направи послушни робови. Делеше откази како да се шарени бомбони и како да уживаше во тоа. Воведе правила и измислуваше спроведување на некакви закони со кои долгогодишниот труд го фрли во вода. Омаловажуван и невреднуван, и јас неодамна си заминав од Окитекс, вели човекот од кој имам допис да го прочитам вечерва. Понатаму вели:
ги жалам оние кои останаат таму. Ги жалам и сите оние кои доаѓаат да се вработат таму без да знаат што ги чека. Се извинувам што од вас барав да не го откривате мојот идентитет, бидејќи сега работам во друга текстилна фирма, каде не сакам да ме гледаат како една потенцијална опасност по нивниот бизнис. Сепак, газдите често знаат да бидат солидарни контра нас работниците. Верувајте дека најголем број од вработените во Окитекс имаат желба да ви кажат какво црнило ги снашло, ама знаат дека ист момент ќе добијат отказ од Душан Гомбоц и од газдата Миле Миленковски. Да додадам, Душан Гомбоц според извори на вработени работнички во Окитекс е сексуален предател. Промискуитетен маж кој во конфекциите каде работел и каде сега работи во Окитекс се однесува како петел помеѓу кокошки. Без скрупули и безобзирно гази по достоинството на жените кои работат во хиерархија поставена под него. Истражувањето на мојата екипа со работници покажува дека Окитекс е криминална мрежа која служи првенствено за перење пари, а после и за експлоатација на текстилни работнички и работници. Отинели, некој треба да седи зад машина и да глуми кроење и шиење за да можат криминалци како семејството Миленковски и гостин од криминалец од увоз со Словенија, Душан Гомбоц, да крадат додека никој не ги спречува. Еве ја таа мрежа. Друштво за производство и промет Окитекс Насер Доел Експорт Импорт Скопје Центар. Друштво за производство на модна конфекција Окитекс, производство Доел Скопје во ликвидација Центар. Друштво за производство и трговија со модна конфекција Окитекс ДОО Извоз Увоз Скопје Центар. Синдикална организација при Окитекс АД Скопје Центар. Во овој преплет страдаат работниците во Окитекс, незаштитени од владата, управата за јавни приходи и финансиската полиција кои се глуви и слепи за случувањата во оваа текстилна фирма. Тие се, како институции, уидисани со газдата Миле Миленковски и издашно го субвенционираат овој криминал. Како експерт за организиран криминал, со направен криминал од 1,1 милион евра на штета на бившата словенешка конфекција Мура, битангата Душан Гомбоц е донесен да одработи и режира пропаст на Окитекс. Мура ја згаснал после 94 години постоење, а работничките ги испратил на улица. Без милост, истото го подготвува и во Окитекс Скопје, ама со помош на УЈП, финансиска полиција и владата на Република Македонија. Во јануари ова година криминалецот Гомбоц основал нова фирма под назив Ерида во општина Цанкова, Помурски регион во Словенија. Пред да стигне во Окитекс Скопје, Душан Гомбоц донел до стечај и банкрот све што до што се дофатил како фирма во Словенија. Прво ја банкротирал и ликвидирал Мура од Мурска Собота во 2000 година со 2635 вработени. Потоа ја банкротирал и дотерал до ликвидација АХА Мура со 1200 вработени. Па како докажан уништувач на конфекции, бил трансфериран во Србија во популарниот и надалеку познат 1. мајот Пирот, каде АХА Мура била прикажана како фирма инвеститор спасувач. Во меѓувреме, познатата светска фирма и бренд Хуго Бос научиле дека Гомбоц не е тип со кој се успева во бизнисот, па се тргнале од стратешки партнер во АХА Мура. Душан Гомбоц имал и фирма која ја крстил Арум, обратно пишан назив од Мура, на 1. јули 2019 и таа фирма ја банкротирал. Во јануари 2020 година во словенечката јавност бил обележан како постојан и упорен прекаршувач на работничките права. Тоа го одалечува малку од бизнисот, бидејќи вака оцрнет немал веќе простор за злоупотреби и манипулации во Словенија. Затоа се сели во Македонија и еве го во 2022 година заедно со Хуго Бос во Окитекс Скопје. Интересно е дека во континуитет
Каде и да се појави Душан Гомбоц, се појавува и Хуго Бос. Експлоатираат вработени по конфекции, исцрпуваат субвенции од власта, што е случај во Србија и Македонија, и заедно ги банкротираат фирмите до кои ќе се дофатат, од Мура преку 1 мај до Окитекс. Редовно не исплаќаат плати и не уплаќаат придонеси, исцицуваат колку можат повеќе и ги снемува. Овој процес последните 5 месеци тече во Окитекс Скопје. Оваа компанија или фирма минатата година работела со приход од 6,8 милиони евра. Друштвото лани продажбата е зголемило за 32% во споредба со претходната година. Арно Ама со книговостени злоупотреби и манипулации прикажале добивка од само 22 илјади евра, како да се маалски дуќан, што е пад во однос на 2020 година од 71%. Собственик е Миле Миленковски, а во мрежата фирми со име Окитекс фигурираат како кособственички членки на неговото потесно семејство. Миле Миленковски тврди дека Окитекс е компанија која е извозно ориентирана, ама финансиските резултати тоа не го покажуваат. Сега да се вратиме во студио, да ја представиме нашата гостинка. Како би ја оценили актуелната состојба во текстилната индустрија тука во Пробиште? Па, можам да кажам дека ние текстилните работници се соочуваме секојдневно со доста проблеми. По прашање на кршење на нашите работнички права, па со тоа можам да кажам слободно и човечки права, имаме проблеми секојдневно со тоа што ни се зголемува работното време со најмалку 48 часа неделно, што тоа се подразбира дека треба така да биде. Имаме прекувремени сати што ни се наметнати, немаме право на избор дали можеме, дали не можеме, дали сакаме, дали не сакаме да останеме прекувремено, и секако сето тоа не се плаќа според закон. Исто неделите многу често се оди на работа, дали у смисла дека се брза налог, дека треба да се одработе за некој празник, да речеме. Многу често не се чекираме на тие денови кога одеме, кога не се во рамките на работното време. Исто можам да кажам дека сме многу взимаме многу слаби плати. Тоа е некој си минималец, што е под републичкиот минималец, 9080 денари е минималецо, и ретко кој повеќе од сето тоа дава. За да земе 10-11.000 денари жена во текстилната индустрија, треба да има побајаги прекувремени часови, исто и недели. За нас не важат празниците, за нас исто нема одмор. Одмор обично има колективен одмор од 1 до 10 август, тоа е скоро секаде, по секоја конфекција. Во тие денови има само 2 или 3 работни дена, сето друго се викенди и празници. И тоа е не секако не е платено според законот. И немаме хранарина. Е, сега превоз имаме, само тоа е да речеме како некоја привилегија. Односот со исто со работниците е многу специфичен. Мислам сега тоа е се граниче некој пати со малку по безобразен однос. Што во други држави би можело да се нарече слободно дека е мобинг, кај нас не е, туку е, нели, вообичаено нешто што ни се случува секојдневно. Немаме боловање. Пример, деновите кога сме на боледување, многу често ни се рачунат како денови кои не сме ги биле на работа, не се ни платените денови на кога сме болни. Исто имам искуство лично со работа во конфекција. Мислам нема да именувам која. Над некоја си одредена сума, конкретно 10.800 денари, рестото од платата се даваше кеш. Исто кеш се плаќа прекувремените часови и кеш се плаќаше неделата, дури бевме условени дека мораме да идеме да имаме редовна работна недела ако сакаме да земеме тоа како некој редовност, бонус за редовност се квалификува, што можете да замислите
предпоставувам дека можете да замислите колку сето тоа напорно и тешко доаѓа. Значи 13 работни дена без прекин, у меѓувреме имаме по некој, да речеме, прекувремен час. Цело време сме под притисок со ненормални норми, можам слободно да кажам, затоа што е, мислам, во разговор со колешки што биле вработени во други конфекции во бившиот систем. Да речеме, за некоја одредена операција, ако тоа време биле норми некои 30, 40 и 50 парчиња да се сошија, сега се веќе 300 парчиња, што, верувате, практично е невозможно да се сошија, и тоа е истрапувачки, буквално истрапувачки. Ние сме, кога се отидеме дома, сме буквално смелени. И ако не одмореме неколку сати, не можеме да функционираме. Со одмор од неколку сати веќе денот ни помине, затоа што ги работеме саботите, ги работеме неделите и право на живот не ни имаме. Имате ли каде да се обратите и што е со инспекцијските служби? Па вака ќе ви кажам, лично мое искуство, имав проблем со работодавецот во една конфекција и се обратив на инспекторката. Прво беше, нема проблем, мислам, беше конкретна ситуацијата, беше за регресо за годишен одмор, не ми беше исплатен во законски пропишаниот рок. И мислам, најнормално одам прво кај неа да се обратам, затоа што законот тоа го налага. Мислам, нејниот одговор беше, нема проблем, ќе го притиснеме, ќе се среде сето тоа. И која веќе после 3 месеца не се среди сето тоа, се слушнаме телефонски, затоа што она многу ретко се можеме да најдеме у канцеларија, наводно цело време е на терен. И на моје инсистирање, ја имав изготвено листа со повеќе прекршоци што ги прае предход, мислам, тој работодавец. И сакав да направат малку потемелен инспекцијски надзор и инсистирав да ми одговоре во писмена форма по моето барање за инспекцијски надзор. Тоа беше на почетокот на март, сега еве сме средина на мај, уште нема никакви резултати. И можам слободно да кажам, от тоа што сум го гледала, мислам, стојам позади секој збор што го зборам, буквално доаѓа у конфекција на инспекцијски надзор 15 до 3, истакнато работно време е до 2 или до 2,5, и се прошета до канцеларијата на работодавецу и се излезе, и уопште не, мислам, никаква комуникација нема ни со вработени, ни да се праша дали има некакви проблеми, дали нема. Тоа е тотално ради реда. Има многу случаеви, макар што законот ја гарантира нашата анонимност при пријавување, има многу случаеви на пред да си отиде конфекцијската работничка дома, предходно има пријавено, веќе работодавецот знае дека пријавата има стигнато од неа. И анонимноста што значи уопште не е за тука, не се обраќа внимание на тој дел. Не сум слушнала до сега дека има некакви санкции било кој од работодавците во конфекцијскиот сектор, дека има добиено некоја санкција, а работеме и неделите, и мислам, еве сега неколку конфекции има практично во двор на канцеларијата на трудовата инспекција, и она гледа кога одеме на работа, гледа кога излеваме од работа. И мислам дека рете некој пат, знам дека они имат викенд од 2 дена, ние имаме од еден па ни еден некој пат, рете да дојди во сабота и не во недела, да погледне што се случува со нас. Мислам дека она е платена од нашите пари. И треба да се потруде со нас да има се соработка, да ги заштите нашите права, не правата на работодавците, што тоа тврдам дека не се случува. Може ли малку да ми кажете околу условите за работа внатре во конфекцијата? Па сега, тоа е малку различни конфекции. Има неколку тука, да речеме, 2-3 конфекции што се изградени последните неколку години. Ја имам привилегија да работам во едно од тие што се направени по сите стандарди. Ама тоа се 2 или 3. Е, сега да речеме, предходната конфекција во која работев, тоа беа, условите беа страшни. На секаде имаше буба шваби, тоа беа прашина, тоа имаше само 2 на 250 жени, можда и повеќе. Имаше само 2 тоалета, имаше само една чешма. И тоа толкава огромна просторија, ја одржуваше само една чистачка, и мислам,
тоа беше прашина, тоа беше ѓубре, тоа беше нема трапезарија, нема кај да јадеме, јадеме на машините. Тоа е прашина, тоа е никакви услови немаше за работа. Е сега имам среќа да работам во конфекција што е стварно убаво направена, со сите вајда предпоставувам, со сите законски норми се испунети, убаво е, чисто е, вајда така треба и да биде секаде, што не е очигледно. Е сега па можам да кажам кој каква среќа има. Да представам вечерва мојава гостинка, која многумина ја знаете, Силвана Пеншова, поранешна вработена во една текстилна конфекција. Ќе каже таа каде, точно. Родом од Пробиштип. Инако жесток борец за правата на работничките од текстилната индустрија. Докторираше на тема... Ова докторираше под наводници. Експлоатација на текстилни работнички и како се бранат незините права во невозможни услови, какви се во Македонија. Силвана, добро вечер. Добро вечер, фала за поканата, Зоки. Значи, сакав покрај овој случај што го представи Фокитекс, да ми помогнеш вечерва во представување на темата текстилно робство во Македонија, да дадеме малку појако светло врз таа експлоатација, бидејќи не стивнува како поминува времето. Иако се подпишуваат колективни договори, иако се покачуваат некои минимални плати... Фиктивно. Фиктивно, иако се подобруваат наводно условите, ама не гледам подобрување, пак испливуваат во јавността случаи како Окитекс. Значи, каде работеше во Пробиштип, па после ќе додеме до тоа како си замина и како крена рацелце. Па јас последна текстилна фабрика во која работев беше Даматекс Пробиштип. И сега, мислам, јас бев активист многу неколку години за борба за правата на текстилните работници, не само работнички и работници сите. Така. Мнозинство се работничките. Па повеќе бевме жени, така. Но сега сакам еве конкретно мојот пример да го раскажам на сите, за тоа што мислам дека јас сум школски пример на кршење на човекови, на работнички права, па и мислам оноа мобинг од најстрашен можен вид. Е сега малку тешко ми беше целата оваа приказна, пробав да ја потиснам длабоко во себе, затоа што беше многу болен период за мене. И ми требаше време да се подсетам на некои работи, затоа што намерно пробав да ги, мислам се обидов да ги заборавам. Приказната почна кога се вработи во текстилната фабрика Даматекс. Значи, отидовме со мојот... Која година е тоа? Тоа е 2016 септември. Отидовме баш со мојот сопруг заедно. Бевме да разговараме со потенцијалниот работодавач. Нека извинат сите газди, тие не се газди, тие се само работодавачи, затоа што тие се имаат баш оно уфилмано дека се газди, ако се газди не сме робови, а не сме. Значи, мојот потенцијален работодавач кажа дека, нели, условите се супер, се е супер, направивме договор, јас ги кажав моите услови, тие ги кажа нивните, постигнавме договор и си дадов јас 10 дена да работам пробно, да видам дали ми одговара, дали одговарам јас на нив, и се беше супер, затоа што јас сум искусна работничка, мислам јас пред да почнам да работам во конфекцији, си шиев дома и баш оноа како хоби, и шијам практично од дете. И веќе во првите неколку дена ми беше дадена операција, што е така баш она посакувана операција од повеќето текстилни работнички. И се беше окей, ме пријавија после 10 дена, која помина тој нели некој си пробен период што си го дадовме заедно. Беше се окей до некаде април-мај 2017. Што се случи?
Е, тогаш јас мислам, има малку низок прак на толеранција на омаловажување. Не можам да поднесам некој да ми да ме гледа одозгора, мислам, оно народски кажано. И приметував дека во, мислам, и во претходно што работе во една-две текстилни фабрики, дека се условите страшни. И се смени власта во меѓувреме и тогашната министерка имаше баш оноа апели дека треба да ги пријавуваме неправилностите и да се организираме. Тоа време беше министерка Царовска. Царовска. И јас така, нели, понесена дека се менува нешто во нашето општество, што после се, мислам, се покажа дека се менува, ама не баш на добро. Да. Почнав да се интересирам за некое си наше така организирање работничките меѓу себе, за во почетокот на мај да направиме здружение на текстилни работнички и активисти. И јас така се охрабрив, почнав јавно да настапувам, напишав колумна, имав неколку интервјуа. Е, тука почнаа проблемите. Значи, почна мобинг од најстрашен можен вид. Ме повикуваа во канцеларија, тогашниот работодавач. Ме повикуваше во канцеларија и ми кажуваше дека треба да си ја наведнам главата и да не се, нели, многу експонирам. Затоа што ке летам од работа, нели? Даваш лош пример. Да, тоа во секој случај. Дури се одеше до таму да бидам буквално следена. Ко одам во тоалет, ме следеше некој, тоа беше некаде фамилиарна фирма, таму работеше и сопругот, мислам и синот и сопругата на тогашниот работодавач, и плюс тоа имаше во функција на капоа повеќе роднини, да, што после беа сведоци. И, пример, кога јас на паузите, обично се слушав со мојот сопруг, обично имаше до мене, мислам, близко до мене некој што треба да слуша, што разговарам. И почна, мислам, посебно одвратно беше, баш оно одвратно беше, сопругата на тогашниот работодавач имаше една страшна навика, ке застане на некој си 3-4-5 метра од позади и буквално ке гледа во мојот тил добри 20 минути, пола час. Тоа, мислам, не е пријатно во секој случај. Те хипнотизирали од позади? Па не, ама не знам што прави. Тоа, мојот ментален склоп не е на тоа ниво да можам да го сватам. И тоа беше стварно страшно. И дојде до таму да еден ден ме викат во канцеларија, одам таму и ми вика: Силвана, не сме задоволни од твојата работа. Викам: нема проблем, значи може да грешам, нели, луѓе сме, кажете ми што? Што треба да биде подобро? Ке ти пратиме писмо со известување во што не сме задоволни, во ред. Доаѓа тука писмо. Тука си на работа, кај да ти пратат писмо? Дома, официјално. Вајда предпоставувам дека се спремале за да ме одстранат од работото место. И еве тука во документите ги имам, сега нема потреба да ги обраќаме. Го имам тоа писмо и ќе парафразирам, значи, не сме задоволни од твојата работа и барам од тебе да се подобриш. И толку. И сега, ако веќе играме таа игра, нели, преписки да правиме, јас исто по пошта им одговарам дека во ред е тоа, дека не се задоволни, ама ќе мора конкретно да ми кажат од кој дел не се задоволни, затоа што може сака да се поправам во килограми, нели? Да. И ми беше дадено во тоа писмо, ми беше дадено рок од 15 дена да се подобрам. А норма имаше ли? Вака сега. Мислам, работните задачи, дали си ги исполнуваш? Значи, сигурно нема некој 11 месеци да ме оставе да работам затворање колан. Еве, конфекцијските работници знаат која е таа посакувана операција. Така? Значи, јас сум ситничар во работата, можда не сум најбрз работник, али сум фантастично педантен и квалитетен работник. Добре. И поентата е дека никој нема да даде така захтевна операција на некој што не знае да го работи. Е, сега, норматив, ја у тие 11 месеци таму што бев, не видов. Значи, работното исполнувањето на работните задачи не беше проблем? Не беше проблем, никаков.
Исто немавме ние картони за да ги пополнеме картоните, па таму нормирки шо и мало, таму ја ни то. Значи, ние работевме по некој германски систем, партнерот германецот налагаше ние да работеме како тим, не како поединец, и кога доаѓаше тој партнерот кај нас во инспекција, се правеше нели шминка фантастична. Криевме се што не беше пожелно да биде видено, баш се чисте, се средува, се трга се што треба, ние сите сме хепи насмејани, дури во тоалетите се ставаше и течен сапун. Така. Иначе немаше. И до кај дојдов Зоки? До барањето да се подобрите. Е, така, и 15 дена ми беше даден рок. Ама еден ден, за тоа што мојот работодавач тогашен беше баш оноа, народски кажано, штедлив, па стипса. Тоа таму некои си патосници, не беа, мислам, скапа била лепенката што треба да ги спои. И јас во една прилика се сопнав и така добро одлетав неколку метри, удрив во една, со главата удрив во една метална некоја конструкција и неколку секунди бев баш оново безсознание. И тоа беше баш оноа страшен момент и сега не знам кои зборови да ги употребам. Тука ја видов по стоти пат нечовечноста негова. Буквално јас се виткам од болка доле на земја, а он гледа колку и ужива. И никој не мислам да не дај Боже да ми викне некој нели брза помош, затоа што можев ја да бидам и после имаше сомнеж за потрес на мозок. Придоа неколку колешки, ме однесоа на работната позиција што немаше шанси да седам и никој не реагира дека треба да ми се повика помош. И јас си го повикав сопругот да дојде да ме земе и одам директно во здравен дом. Од таму ме праќаа дома да остана малку, ама ако имам некои тегуби да се вратам, се враќам, ме праќаат по штип. И таму ме прегледуваат, ме снимаат, ме сликаат и се што треба. И имаше сомнеж за потрес на мозок, а тоа што бев целата модра и што бев со изместено капаче на коленото, тоа беше нели физичка повреда. Се вратили подобрена на работа. Па ми дадоа болување од мислам отворено беше боловањето. Утре дента инсистираше сопругата на мојот тогашен работодавач да отидам и јас побарав да направат пријава за повреда на работно место. Значи како работник, мислам не како работник, тие имаат обврска тоа да го направат без ја да им спомнувам, ама пошто нели тие обично повредите на работни места не го направи, али со моја инсистирање. Е сега да биде баш оноа садизмо до максимум, ја целата таква искршена, мора утре да отидам лично да им ги предадам документите од штипот, нели наодите што ги имав од специјалистите и со самото тоа и најавив дека ќе бидам на боловање, дали имаме обврска во рок од 3 дена. Так. Да кажеме дека сме останати на боловање. И боловањето ми беше отворено, ама за 7 дена од како ми беше отворено боловањето, почнуваше колективен одмор. И на моје, мислам на моје барање се затвори боловањето и останав до 16 август на одмор, на колективен одмор. Е, сега, 17 август, се враќам на работа, 15 до 7, нели, педантен работник, да имам време да се средам, да се аклиматизирам и од 7 почнуваме турбо. Ама, на вратата ме чекаат работодавачот и неговата сопруга и Силвана дојди тука, одам у канцеларија и тие ми викаат дека од денеска веќе ти тука не работиш. Причина? Викам, тоа го прашав, која е причината, викам, вие сте должни, нели, да ми дадете написмено. Так. Немаме потреба ние на тебе, ништо да ти даваме. Е, сега нив ги болеше што да речем, ја си ги знаев повеќето од моите работнички права, што се декларира дека ги имаме ние работниците. Мислам дека само декларативно ги имаме, во пракса ги немаме. И не ми беше јасно што е, баш оноа, викам, немате право, значи, ја имам законски подпишан договор и никој нема право да ме спрече да дојдам до мојата работна позиција. Откази има си процедура со како се дават. Така. Мислам, така сигурно не се дават.
Ама баш оноа стана и двајцата требаше нели да се тепаме, што не ми паѓаше на памет. Тога. И не ми да ми посакав нели да си ги земам личните работи од мојата работна позиција и тоа не ми го дозволија и јас се вратив. И прво што направив, се јавив кај инспекторката, трудовата инспекторка, што беше тоа време, сега слушам дека била во пензија. Како и... реагираше тоа? Тоа е приказна за себе, значи ја прво... Раскажи ја. Ја раскажам секако, значи јас прво се јавив телефонски за тоа што многу ретко може некој неа да најде можеше да најде во канцеларија. И само на моје представување Силвана Пеншова на телефон и оно таму хистерична. Дека да не си имаш јавено тука, ти одеш по телевизија и ме оцрнуваш мене. Ја кажувам, значи, тоа што го кажувам, ако имаш, ако си навредена, тужи ме, нели? Так. Ако не е точно сето тоа. Ама сега имам конкретен проблем, сакам да пријавам. Кај мене немаш вика пристапје за пријава, што, значи, не ми доаѓа у канцеларија. Чека, приватна ли е инспекција или државна инспекција? Па, очигледно приватна. И очигледно, јас се најавив кај неа на ручек да идам, не да ги одработувам на нејните работни така. Активности. И второ што ми падна на памет, да пријавам во полиција. Затоа што ја бев спречена да дојдам до моето работно место, за кое имам уредно подпишан договор. Е, одам у полиција, пријавувам и они баш оно зачудени целите. Тука вика не треба кај нас како не треба, надлежни, значи так. Не се надлежни. Значи јас сум спречена во моето слободно движење. Да. Не може да не се надлежни. Пријавувам и си барам нели таму документ дека имам пријавено, записник да, е вика нема, вика тоа вика може само да го добија ако дојдеш у ситуација да имаш судски спор по налог на адвокат. Так. И одам после тоа дома и пишувам мејлови за тоа што, мислам, според закон сега, мејлот, пријавата по мејл исто е така, како валидна како, како и лична пријава и препорачна така, пратка. Како документ. И ја пишувам мејлови од премиер до министерка, до инспекторати, до се што ми падна на памет и најинтересно е што немам повратна информација на ниту еден мејл. И од како сето тоа се случи, ја мислев дека само со тужба можам да, мислам, со судски, по судски пат можам да дојдам до моите права. Е, тука почнува мојата голгота. Се судите во Семкарница или во судница? Па можеше да биде оноа, како се вика тоа, ние просторите за пуш-пауза, пошто првите два до три пати судиката ни викаше да излеземе на двор, а после тоа почнуваше да пуше со нас, мислам, таму. Нели, имаше закон за тоа, затворени простори, така? Да не се пуше. Е, сега, нели, тужбата ја пишуваме, ја праќаме, одговор на тужба, секако и да цете тие процедури. Мислам, јас имав адвокатка, што е фантастична адвокатка. И морам тоа да го спомнам на почеток. Добре. За цело време мојата адвокатка беше советувана од судика што 35 години суди управни спорови. И според тоа што ги имав ја доказите, што според се тоа што го она имаше видено таа судика што ја советуваше, нејно мислење беше дека јас уште на првото рочиште го добивам судскиот спор 1000%. И сите бевме уверени во тоа, реално. И сега, нели таму, процедурите, мене тоа прв пат ми беше да одам негде на суд, процедурите беа такви да, нели, прво си изложува таму доказите од двете страни, тоа си го тераше, мислам, нели, судиката. Интересно беше, сега ќе се навратам на моментите на кои се сеќавам, затоа што баш оноа намерно повеќето од нив ги имам потиснато, затоа што стварно ми беше страшно сето тоа. Да. Затоа што почувствував разочарување во секој сегмент од општеството наше, што ако се може да се нарече општество, нели? Прво беше страшно што како сведоци, мојот работодавач буквално си ги донесе негови роднини. Што
што беа во функција на, на капоа во, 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 во конфекцијата. Тоа, мислам, тоа е толку мизерна целата процедура. Значи, ќе се... буквално ги пратат да не следат. Мислам, тоа смешно и одвртно изгледа. Како реагираа вашите колешки на, за другите машини што работеа? Никој ништо не знаеше што се случува. Значи, а целиот судски процес, ова е прв пат што се кажува не, јавно. Прашувам за она што се случувало предходно во погонот на текстилната индустрија. Имаше ли подршка од твоите колешки? Искрена да бидам, Зоки, разочарана сум ја од текстилните работнички, затоа што солидарноста не постое. Чека, тие не ли се експлоатирани? Не. Нема ли проблеми како ти што ги имаш? Значи, сите го поминувавме истото, ама прагот на... Пардон? Прагот на толеранција очигледно е различен, затоа што имаше ситуации дека баш оноси живува сопругата на, на, на работодавачот и буквално ја из, толку измрцваре некоја работничка, сите у околина не реагират. Мене тоа ми беше многу, многу чудно, затоа и баш и викав на колешките, значи, не го гледајте Саиро, утре сте вие на ред. Ама... Праго на, на, на издржливост е во конфекциите толку висок, тоа е просто страшно. Да. И кога отпосле го тоа имам слушнато, значи буквално си ги има донесено бившиот мој, мислам тогашниот работодавач мој, бивш, сведоците и има кажано што треба да кажат. Меѓу другото, една работничка била принудена да дојде да, да каже што принудувана и таа одбила и добила отказ. И после некој време се гледаме и ми кажа дека, вика, имав задачка да научам што треба да кажам за тебе на судењето, ама мене тоа едноставно совеста не ми го дозволуваше. Функционира ли денес Даматекс? Да. На истиот начин или сличен? Не можам или тука. Или се подобрени услови? Не можам да кажам, само знам дека му се преполовени работниците. Тоа го знам. Најдобрите работници си имат излезено од таму. Еве, како што реков, ја намерно се дистанцирам, затоа што стварно многу болен период ми беше тоа и многу тешко го надминав. Какви беа платите тогаш кога работиш? Што значи никакви? Никакви. Тоа време беше минималец од 9 и колку илјади денари. Голем дел од вработените враќаа и од тие 9 илјади денари. Имаше некој. Па, пример, поминат низ банкомат, утре дента, 3 илјади денари му врат. И тоа и сега е пракса. Тоа сум неуверена туку го слушам. Јас сум пробиште пе, шака народ. Да. Се знаеме меѓу себе. А па тие што се да речеме у категорија на привилегирани работници, што треба да земат над минималец, разликата од минималец нагоре ја взимат у плик. Исто не, тоа не е поминуван из банкомат. Тоа е веќе правило кај сите, у сите конфекции. Тоа е пракса и сега, мислиш? Да. Значи, не мислам, сега сигурно сум. Минималецот е сега 18. Ако проценат дека, дека некоја работничка е помлада или не, не ги задоволува нивните стандарди, 2-3-5 илјади денари утре ден таки и брате после, откако ќе поминат нели, ни системот. А има ли појава поработи месец дена да научиш без плата, па после има? Па мене тоа ми се случи во две ситуации. Не да научиш, туку сега ќе те пријавеме, утре ќе те пријавеме, не сме тука, вака, месец и кусур помине, како ништо. Да. По што беше позната трудовата инспекторка која не сакаше од тебе да прими пријава? Па ќе бидам искрена. Значи, види. Ќе бидам. Да. Значи, она доаѓаше, а еве сега, нели, класичен пример. Пријавено е работно време до 2, до 14 часо. Ние работеме до 3, 15. 15 до 3, она доаѓа, поминува низ халата. Нели, веќе 45 минути го имаме прекорачено работното време. Да. Поминува, се задржува во канцелариите таму некое време и излева, нели, наградена. Дарувана. Дарувана, е така. Мислам, тоа беше јавна тајна дека, дека она... И друго нешто, што еве, мене лично ми се има случено, кога одам да пријавам, некоја аномалија, она целата е у фазон срцка душа, ово сеја ќе го средеме, и, значи, со моето чекорење надвор од канцеларија, сите работодавачи у пробиштив знаат дека ја имам
пријавено некоја неправилност и веќе веќе со таа ситуација сум на црната листа и не на чат ли е она со сите? Па онлайн ли е со сите работодавачи? Не го знам начинот на комуникација. Мислам она сега предпоставувам дека у пензија е, така имам слушнато, а и нејната замена е исти калибар, ништо подобро. Нели проклетството на малите места дека многу добро се знаеме. Ама еве у Скопје Окитек случај. А па и Скопје не е големо место. Што е подобро од Пробиштип? Значи зоки се случуваат некои мизерни работи, значи работеме зимно време, еве во последната конфекција кај што работев, огромна хала се грее со 3 калорифери. И се уклучуваат калориферите у 6.5, да речеме, ние почнуваме у 7 да работеме, веќе у 9 саат се исклучуваат затоа што струјата е скапа. Збореме за пред 2017 и 16-та. Па у шутка греат 3 часа у 24 часа. А што ќе се случи сега со овие цени на струјата? Ја мислам ќе измрзна, треба со скијачки одела да. Или летото баш оноа, ако е под 30 степена, тоа е супер, а ние сме работили на 39 степени. Да. Ја имам проблем, ја топлина толку, мислам, не само ја, никој не може секој да трпе. Нормален човек, само еве јас се охрабрам да изреагирам. И вика, кој мислиш дека треба да плати струјата? Значи тоа на струја иде. Ама они со неговата сопруга се таму у тоа канцеларијчето, убаво разладено, а ние ко стока буквално. И кој излеземе, сме буквално залепени целите. Тоа е страшно. И добро, кој ќе дојдат локални избори, председателски и парламентарни, тогаш кај вас доаѓаат по гласови, не конкретно само кај тебе, кај сите што се таму вработени. И разговарате, политичарите кои бараат глас од вас, бидејќи без вашите гласови, не може да дојдат до власт. Значи, што ви ветуваат од циклус до циклус? Пошто стално има циклуси на избори или гласање. Сега, нели тие, дека треба од задутре, од како ќе ги избереме, да живееме у розов свет. Добро. Исто јас, како активист, имав можност неколку обуки да поминам, и тоа продавачи што... Чиј активист? На политичка партија? Не, никак. Туку? Не, владин сектор беше сето тоа. Добро. Политичка партија не. Добро. Е, сега, интересно е, имавме еден предавач, што мене најболно ми беше од се и причина за што се повлеков од целата таа приказна, затоа што сите невладини организации што беа декларативно како борци за некој си права на луѓето, па и на работниците, после тоа од идеја за многу кратко време од идеја да бидат советници у влада. И јас сватив дека невладениот сектор е покорумпиран и по, нели, со мафијашки афинитети, дури и од власт. И видов дека тука нема место за мене и се повлеков после судскиот спор. Значи, ајде судскиот спор уште малку да го дискутираме. Ајде. Како заврши? Заврши со, мислам, самите рочишта беа смешни. Судиката се однесуваше како да мислам, баш оно, без никаков почит кон моментот. Тоа е суд во Пробиштип? Во Штип. А, во Штип. Значи, Пробиштип нема суд. Па мислам дека нема. Ја не сум била, извини, прашвам. Исто ја не сум била. Во ми единствено животно искуство. Добре. Значи, кога има исказ мојата адвокатка која стане, и судика ти каже, колешке, не се вознемирувај, седи си тука и умеѓу време си грицка семки. Како у семкарнец? А ја имам, на стадион? Ја имам видено судење само на телевизија предходно. Искрена да бидам, мене тоа ми беше прво и се надевам последно животно искуство по прашање судење. Ја имам доста судови и суди гледано и обвинители, уште никој не грицкал семки и не пушил цигара. Не, првите три пати бевме на пауза, излезете до надвор малку на пауза, после тоа веќе немаше потреба, отворете го джамчето и си пушеше тука. Мислам, и стојам одговорно позади секој збор. Што решија? Значи, решија во полза на тужениот, нели, како се вика тоа за на апелација, после тоа поднесуваме, нели, барање за на апелација. Да, жалба на жалба, пресуда. Да.
И првата пресуда на апелација, баш мојата адвокатка кој ми се јави, рече, вика, шамари удреја на судиката, затоа што, вика, ваква одлука на апелација немам видено во живот, затоа што, вика, буквално и ги имаат извадено законите, што така она ги, не ги има испочитувано. Пишуваат укажување како да го суди повторно. Точно. И се враќаме, нели, пак на првостепена, така ли се вика? Првостепена. Е, така. Во меѓувреме се менува адвокато. И сега сака, веќе втор пат кога сме на првостепен, сака да доставе нови докази, така, што не било пракса. Што не е точно. Не било пракса, што на шо реагираше мојата адвокатка. И судиката, мислам има готово записниците, не ги зеде во предвид. И јас, нели, мислевме ние веќе после одлуката на апелација дека скоро сигурно ќе биде во моја корист. И баш оноа, стварно бевме уверени и кога дојде пресудата буквално е препишана од претходната со додавање на доказот кој самата судика го отфрли. Мислам, тоа беше шок невиден. И мислам адвокатката ми рече, немаме тука, вика, што, само, вика, повторно одеме на апелација. Јасно. Е, тука беше најголемото моје животно разочарување. Значи, апелација буквално го препишува, ја препишува нејзината пресуда. И мислам, тука веќе ми беа веќе врзани рацете, затоа што ако почне судски спор, просечна особа, работник, со 9000 плата, тоа, ајде сега 18 минималец, тие суми се страшни. Значи, две губења на првостепен, две губења на апелација, тоа се 200.000 денари. Така. Ако сакам да имав опција да одам нагоре, со што? Да. Ама и каде нагоре? И каде нагоре и треба да земам кредити, што треба да направам? Македонија се иде надоле, а не нагоре. Па, да, за жал. За жал. И заврши твојата кариера и голгота во текстилната индустрија во Македонија. Да. Мислам дека веќе и да сакам, а не сакам. Не можеш да се вработиш никаде во пробиштим. Зошто? Зошто? Затоа што... Не си се подобрила според она... Не, то сигурно... Нема подобрување. Вака сега, тие норми што се таму фиктивни поставени, јас сум дете на текстилна работничка. Јас знам, мајка ми ми кажуваше дека, пример, се земат три работнички, шијат таму колку што шијат и се земе просеко од сите тие три работнички. Значи, една е брза, една е спора, една е средна. Се земе просек и нормата е тоа. Тука, ако е возможно да сошиеш 50 некој си нешто парчиња, нормата е 150. Значи, буквално у струја да е некој уклучен, нема теоретски шанси тоа. Тоа е едноставно механизам за да не те платат. Yes. И да имат асу у ракав да те малтретират практично. Тоа. Добро. Пријатели, се заблагодарам за гостувањето вечерва и раскажаната голгота. Ми беше мило. Да прашам, како си денес, со што се занимаваш? Па вака, ми требаше некое време да излезам од таа психичка дупка и мислам, стварно, јас се себе чувствувам како цврста и силна личност, ама сето тоа што го поминав, остави трак врз мене. И фала им на семејството моје, на моја сопруга, на моите деца, за тоа што има разбирање и подршка ми беа. Сега, моментално, работам, според мене, ја работам најубавата работа на свет, се занимавам со мрежен маркетинг. И тоа ми е некој си, да речеме, работа дека што нема притисок и можам да се изразам и да си ги покажам моите квалитети. А во слободно време си имам некои мои хобија, хортикултура, читање и такви работи. И за разлика од претходно, многу помирно и релаксирано. Здравствено се чувствуваш сега подобро отколку кога беше во полна работна кондиција? Па, Зоки, ми требаше многу време да го надминам сето тоа. Кој не е бил жртва на мобинг, не знае што е тоа. Значи, тоа е страшно. Несоници, тахикардии, раздразливост, мислам, јас
што како што спомнав сум цврста личност. Можете да замислите некоја малку тоа беше страшно. Така, добро. А е пракса. Да ти се заблагодарам за гостувањето вечерва, за раскажаната приказно, да ти посакам многу успех во мрежниот маркетинг. Хала. На нашите гледачи да им посакам пријатна вечер и да не гледаат и во нашите идни изданија. Солесно буревесник е емисија која отвара теми кои ги допираат малите, онеправдани и ограбени луѓе. Пријатна вечер, Македонија. Се гледаме идниот четврток на истото место.